Дали редовно носите заштитна опрема, маска, марама? Па, како што гледате. Дали сметате, дали ја носите заради тоа што ќе има казни или ја носите затоа што сметате дека ќе се намали коронавирусот со тоа? Мислам, да, по моје мислење ќе се намали. И треба самите граѓаните, медиумот, да бидеме свесни за што се работи, да го сочуваме нашето здравје. Редовно, редовно. Јас, ние овде седиме, живееме, ама 10 метра да излезам, јас носам маска. И супругата моја. А сметате дека тоа е заради тоа што има казни, дека ќе има казни или заради тоа што ќе се намали? Не, и пред ова, и пред да кажат дека ќе има казни, ја и пред тоа уште од кога беше кажано дека треба, ја уште од првиот ден си носам заштитна маска. И уште за Пред се ради себе. И уште за крај, само што очекувате за престојниот празник, дали да има зголемен полициски час? Знаете што, ја досега сите полициски часови сум ги почитувал. Ќе го почитувам и ова, нема да се умре и готово. Заради себе и заради останатите. И само уште што очекувате за престојниот празник, дали да има зголемен полициски час? Па, мислам дека не треба. Дали редовно носите маска? Да. Зошто, заради казните или заради тоа што? Не заради казните, заради за мене, да си се заштитам. Лесно наоѓате маски? Па има у аптеки. И само уште Има и гледам швертери ваму. И тие препродаваат. Што сметате дека е најдобро сега за престојниот празник, за викендов? Да има зголемен полициски час или не? Па нека има. Јас сум за има. Ја бев полициски час у ДЕВР, бев добро затворен таму и си знам како е. И поубаво. Па, нека биде исто како минатиот за Велигден. Само што тој час само ние во Скопје го имаме. Другите кои ќе отидат во своите места, не верувам дека така се понашат. Пошто како што кажуваат луѓето таму и шетаат и се дружат и се, само ние во Скопје остануваме затворени.